Руинирани и нефункционални системи за наводнување ги мачат голем број од земјоделците. Тие се жалат дека имаат големи проблеми, бидејќи заради дефектите, најголем дел од водата што истекува од браните не доаѓа до посевите. Најголема загуба има во главните системи за наводнување, во главните канали, затоа што со децении тамо нема вложено скоро ништо. Има големи пропусти, районирани едноставно са растурени, големите канали, водата понира, слободно тече. Непријатности настануваат кога иако не ја добиле водата и очекуваните приноси, земјоделците на водостопанство треба да му ја платат целата сума за водата. И министерот за земјоделство Николовски се согласува дека состојбата со системите за наводнување не е задоволителна. Во некои региони системите за наводнување се нефункционални, односно руинирани, поради тоа што е неопходна итна рехабилитација на истите, како изградба и на нови. Со европски пари на 6 до 8 локации во земјава со големина од околу 300 хектари ќе се градат мали системи за наводнување. Тие ќе бидат со ниски трошоци и се очекува да ја зголемат конкурентноста на земјоделството и да ги одржат приходите во овој сектор. Се очекува поради сушите сите земјоделски региони да бидат погодени, што подразбира големи загуби за земјоделците. Една од мерките е да се обезбеди пристап до наводнување на регионите кои ќе бидат најпогодени од климатските промени. Дел од земјоделците сепак потенцираат дека клучниот проблем на овој сектор се проблемите во пласманот и ниските цени. Непласирањето и несоодветните цени на чинење на самите земјоделски производители, овој производи, бидејќи во немал случаеви нашите земјоделски производи не ги достигнуваат цените ни за покривање на трошоци на чинење на самите производи, а камори да остане за заработувачка на нашиот земјоделски производител. Со Националната програма за земјоделство и рурален развој се планира зголемување на потенцијалот за наводнување на 250.000 хектари во наредните 15 до 20 години.